Здрав и лесен рецепт, плескавици од тиквички и ориз, идеални за целото семејство, особено за деца. Рецептот вклучува едноставни состојки како тиквички, варен ориз, јајце, кромит и малку зачини, а подготовката е брза и практична. Откако ќе се изрендаат тиквичките и ќе се исцедат, се мешаат со останатите состојки, се обликуваат плескавици и се пржат или печат во рерна. За поздрава варијанта, се препорачува печење на 200 степени Целзиусови околу 20 минути. Овие плескавици се погодни како главно јадење или здрава ужина. Рецептот е одличен избор за оние што сакаат да внесат повеќе зеленчук во исхраната на децата, без да се откажат од вкусот. Едноставноста на подготовката ги прави идеални и за оброци во текот на работната недела. Ефектите од кофеин се чувствуваат веќе 15 минути по консумирањето, а нивото во крвта достигнува врв по приближно 1 час и може да издржи и до 10 часа, што ја објаснува потешкотијата за одвикнување. Безбеден дневен внес, според Администрација на храна и лекови, е до 400 милиграми, додека Американското медицинско здружение препорачува максимум 250 милиграми. Особено важно, децата и адолесцентите се советуваат целосно да избегнуваат кофеин. Одвикнувањето од кофеин може да предизвика симптоми како главоболка, гадење, замор, мускулна болка, раздразливост и проблеми со концентрација. Стручњаците, вклучувајќи ја диететичарката Бет Червони, советуваат постепено намалување на внесот. Нагло престанување доведува до ризик од повторна зависност и продолжување на навиката поради избегнување на повлекувачки симптоми. Имајќи го предвид влијанието кое кофеин може да го има, особено кај младите корисници, важно е да се обраќа внимание на количината и начините на консумација. Постепеното намалување, заедно со свесност за симптомите и ограничувањата препорачани од експертите, може да помогнат во здрав и контролен пристап кон себестимулацијата.